Кои беа мотивите првата детска амбасада во светот не реши да застане за тоа, би рекол, благородна иницијатива, за кој треба да изградиме консензус без при тоа да ги заземаме страните, а тоа да ни биде пред себе фокус деца. Тука пред ова собрание со група родители на 25 април, кога е ден за против родителско отегјување, застанавме и ги осетивме нивните маки и болки. Но ние, наместо да говориме за отегјување на родителите од детето, ние се фокусираме на отегјување на детето од родителите. Имено во Македонија досега, вака како што е регулирано правото на видување, на прво значаен и второ значаен родител, се дозволува интензивно отегјување на детето од родителите, без можност за голема комуникација со своето дете и да биде при тоа и квалитетно. Токму затоа апелирам до законодавниот дом да не бидеме соучесници и да не дозволиме детето да се отегјува од родителот. Заедничкото и одговорно родителство и позитивното родителство и поразвод треба да е насочено, ако собирам дека ќе се согласите сите, кон оно што е најважно, а тоа е најдобриот интерес на детето. Детето не треба да чувствува дека по разводот на неговите родители или партнери е виновно за тоа што му се случува и треба да го живее понатаму достојно својот живот во обкружување полно со љубов, внимание од двата родители подеднакво. Оно што сакам да нагласам дека детето никогаш не треба да се стави во ситуација да избира меѓу двајцата родители. Од особена важност е за детето да биде обкружено со љубов. Дисфункционалните партнерски врски треба да се стават во функција да бидат функционални доживотни родителски обврски, одговорности и задоволство. Разводот на брачната заедница или прекинување на партнерската врска треба да биде престанок на брак, а не престанок на родителството. Двата родители подеднакво се важни и значајни за правилниот раст и развој на детето. За детето е важно да знае дека двајцата родители свесно, одговорно донели одлука за развод и дека тоа со ништо не е виновно за ситуацијата во која двајцата родители, односно поранешни партнери се нашли. Со оглед на тоа што оваа состојба носи доста прашања на детето, на децата треба да се најде прифатлив начин за нивната возраст и зрелост да им се представи ситуацијата. Нивните потреби да се стават во преден план и секогаш да се посветува внимание на емоциите на децата. Согласноста за заедничко вршење на родителско право, со која родителите на детето се согласува дека родителските права и обврски ќе ги извршуваат заеднички и со меѓусебно договарање, меѓу другото подразбира и утврдување на живеалиште на детето. Затоа што во психолошка смисла на зборот на детето има особена важност кој му е домот. Но детето подеднакво треба да го чувствува домот и кога е кај мама, со сите во окружувањето и семејството на мама, но и кога е кај тато и со сите околу целото семејство на тато. Значи оди кај мама, дома е кај мама, оди кај тато, дома е кај тато, независно од местото на живење во извод од матична книга на родители. Со заедничкото и одговорно родителство по развод има голема можност да се заекне и квалитетот во комуникација меѓу родителите, со цел да се намали, да се спречи травматското чувство кај децата поради разделбата на двајцата родители. Децата нема да имаат еден главен и еден спореден родител, тие тоа не го препознаваат. Прашајте ги, ќе ви кажат, нема за нив главен и спореден родител, нема прв и втори родител. Татковската љубов е посебна, мајчинската љубов е посебна, тие не се исклучуваат, кои може да се надградат да бидат уште појаки за правилниот раст и развој на детето. Тука ќе продолжат да чувствуваат еднаква љубов и по разводот на родителите од двата родители, без оглед на разводот. Двата столба врз кои се гради личноста на детето се уште ќе биде присутен во неговиот живот. Основниот предуслов за појава на родителско отегјување, а јас ќе нагласам на отегјување на детето од родителот, ќе биде елиминиран, ќе има полесно и побрзо надминување на разводот, намалување на можноста за појава на депресија кај детето, чувство на вина и други негативни психоемоционални состојби, кои во подоцнична фаза би можеле да доведат и до насилство, зависност и други девијантни појави, елиминирање на стигма, детето на разведените родители
е многу важно да живее во еднакво окружување на љубов, почит и разбирање од двата родители. А за тоа може да му помогне да успешен раст има, развој преку користење на сите ресурси, не само од таткото и мајката, туку и поширокото окружување, туку има баби, дедовци, внукови, чичковци и така натаму. И сите човечки интелектуални воспитно образовни искуства и потенцијали ќе му бидат ставени во функција без ограничување, ако се обезбеди еднакво количество на виду